Можното укинување или не укинување на катедрата за македонски јазик на Филолошкиот факултет. Дали е тоа точно? Кои се вашите сознанија и што значи реформата на катедрата која што е започната? Значи, јас неодамна дадов изјава за една друга станица телевизиска, во која што кажав дека се работи за едно недоразбирање, односно се работи за оправдан страв на некои колеги, и сето тоа се пренесе во јавноста, можеби и непотребно, затоа што предизвика тензии, особено во денешно време, нели, кога знаеме какви се нашите односи, односно како не напаѓаат од источниот сосед. Така што и сега повторно ќе кажам дека нормално на 4 години се одвива обновување, подновување, менување на наставните планови и програми и сега сме токму на таа граница. Грешката на претходната ревизија на наставните планови и програми беше што катедрите премногу се затворија. Е, сега очекувам дека ќе се отворат и дека повторно ќе се зголеми бројот на студентите, кој што претходно беше, нели, намален, и дека сето ова, повторувам уште еднаш, не беше, се создаде непотребна тензија и како последица на тоа недоразбирање.